што е порака од Светската здравствена организација и секретаријатот на Рамковната конвенција за контрола на тутунот, која што има за цел да упати апел до сите земји членки на Светска здравствена организација и нивните влади да превземат мерки за така наречено унифицирано, што всушност представува стандардизирано пакување. Главната цел на ова пакување е да се намали атрактивноста на пакувањето на тутунските производи, но исто така и да се зголеми делотворноста, корисноста на препораките и предупредувањата кои што се ставени на самите пакувања, а со цел да луѓето сватат колку се големи штетностите по нивното здравје. На кој начин би требало да се имплементира ова идеја? Земјите се обврзани во наредниот период да изготват соодветна законска регулатива, која што ќе точно ги утврди стандардите под кои што ќе се врши пакувањето на сите тутунски производи. Имено, се ограничува или комплетно забранува употребата на амблеми, бои и слики кои што одстапуваат од стандардните бои и стил на фонтот на буквите, кои што се однесуваат на името на брендот или тутунскиот производ. Дали има земји каде што се практикува ова унифицирано пакување? Од 2012 година Австралија е првата земја која што го воведе унифицираното пакување. Во 2015 година Ирска, Англија и Франција ги донесоа сите законски прописи кои што го регулираат ова прашање, а нивната имплементација ќе биде од овој месец, оваа година. Но исто така и многу други земји членки на Светска здравствена организација го имаат започнато процесот на подготовка на законската регулатива.